Со војничко дефиле и свечена академија денес се одбележа денот на првата механизирана пешадиска единица. По тој повод во касарната Јане Сандански во Штип се одржа свеченоста со полагање цвеќе пред споменикот Македонија. На свеченоста присуствуваше градоначалникот на Штип Илчо Захариев, како и претставници на локалната власт. Во селото Митрашинци Беровско била формирана 14-та младинска македонска народно-ослободителна ударна бригада. Својот борбен пат бригадата го започнала на 18 септември 1944 година во реонот на селото Будинарци со задача да го запре напредувањето на фашистските сили кон Виница. Следната задача на бригадата била изведување на операција за ослободување на Кочани, а потоа го продолжува својот борбен пат по десната страна на реката Брегалница на правецот Кочани – Штип – Свети Николе. Славниот борбен пат 14-та младинска македонска народно-ослободителна ударна бригада Димитар Влахов го завршила на 15 јуни 1945 година, кога со параден марш влегла во Скопје. Во борбите против фашистичките сили, бригадата изгубила 423 борци, но дала огромен придонес во победата над фашизмот и го потврдила херојството на македонскиот народ и на сите националности кои живеат во Република Македонија. Изминатата година втората механизирана пешадиска бригада учествуваше во голем број на акции, помагајќи секаде каде што е потребно. На полето на соработката со цивилните структури бевте исклучително активни, помагајќи секаде каде беше возможно, вклучувајќи се во акции од општествен интерес. На почетокот на месецот февруари, кога обилните врнежи го зафатија поголемиот дел од Република Македонија, вие дадовте огромен придонес во справување со последиците од истите. Сегашната бегалска криза во реонот на општина Гевгелија стана уште еден предизвик за вас. Цврсто сум уверен дека и со врските и задачите врзани за истата успешно ќе се справите. Вашиот однос кон работата, вашата посветеност и сериозност секојдневно не уверува нас од бригадата, но и нашите претпоставени од Здружена оперативната команда, дека секоја задача која ќе ви биде доделена, ќе ја извршите на најдобар можен начин. Вообичаено на овој ден беа доделени и признанија за најдобрите од оваа пешадиска бригада.